вечер. Почитувани гости, почитуван протокол. Секогаш акторот кога ќе се качи на сцена, даските што значат живот, адреналинот расте и сега бираме зборови што ќе кажеме. Мислам дека сум вечерва најсреќен, затоа што вечерва сакам да им честитам на моите драги колеги и вас, почитувани, 27 март, денот на Светскиот театар. Празник кој што секогаш велиме дека идната година театарот ќе има поголем подем, секогаш велиме дека кажаниот збор на сцена многу значи. Ние актерите сме сонувачи, секогаш со отворени очи сонуваме и се надеваме дека тоа што го правиме со ваш аплауз, со ваша поддршка, велиме дека следната улога ќе ни биде подобра. Така и на моите драги студенти им велам дека секогаш добро сонувајте. Нема лош сон. Ние за да стигнеме до целта, секогаш треба да бидеме спремни. Акторот мора да биде комплетен, акторот мора да каже, акторот е пример на едно општество. Така да, јас се надевам дека за овие 44 години нешто сум направил за ова македонска култура, македонски театар. Мислам дека и мојот драг пријател и колега Зоран Лутков ќе се согласи дека и заедно сме направиле многу работи, а тука во овој театар господинот, мој колега Јордан Витанов направи за овој град ова културно здание кое што јас сонувам Турскиот театар да заврши, а имам ветување од мојот драг пријател Зоран Лутков дека скоро ќе завршиме. Иако скоро во ист период започнавме со изградата на театарот, ама овој културен храм побрзо заврши, а ние сме сега при крај, така да актерите што работат заедно моментално во комедија и со албанскиот театар што бевме 76 години, веќе ќе имаме и наш дом, и наш покрив. Многу сум среќен што ја добив оваа награда, која што ја носи името на Петро Приличко, еден актер кој што остави голем белег во македонската театарска култура. Сите ние сакаме да оставиме зад нас нешто, меѓутоа Петре Приличко и на белото платно, и на даските што значат живот остави многу работи. Ви благодарам, да не должам, пошто колегите чекаат за претстава. Многу ви благодарам.